Благодарам. Павака Васил Пишев, кой има легитимитет? Ебе, аз имам легитимитет, овде да зборувам. И най-първо ќе ви кажам, што ви кажа прибе на вас, на владата и на сите вас. Ви рече дека имате директна вмешаност како високи владени и партиски функционери во нелегални активности, корупција, уцени, изнудување, злоупотреби на власта, притисоци врз вработените Васил Пишев и сделки со гласањето на гласачите во Струмица и на секаде низ Република Македонија. Сега ќе ви кажам што имате вие, Васил Пишев, затоа што зборувате за други. Еве, фабрика Алмакс, трговско друштво за производство на зејтин во Струмица, 1 милион евра. Овде има сите документи. Тоа е процената вредност во старт. Амор, трговско друштво за посредување транспорт и туризам, увоз и извоз, Струмица, 1 милион евра. Подружница во Гевгелија, не знам колку. Во Република Бугарија, каде што ви е втората татковина. Луксузен хотел со 3 звездички, парк Бачирово, вреден, 3 милиони евра. Фабрика за масло, Голден, која што се наоѓа близу Благоевград, 2 милиони евра. Изградени повеќе апартмани станови во Благоевград и продадени. И вие сега ќе ми зборувате за тоа кој има пари, каде има вили или што направи. Васил Пишев, сега ќе ја прашам нешто што не ми одговоривте на комисијата, повторно ќе ви го поставам ово прашање, но сега ќе ви го поставам и прашањето за тоа дали сте наоѓате во тоа што вчера го поставив, а никој не одговори, дека сте еден од бизнисмените високо позиционирани во ВМРО ДПМН, кој што го злоупотребува проектот вработување Македонија вработува. Отпуштате вработени, по 2-3 дена ги преувувате како активни баратели на работа во Агенцијата за вработување, а потоа повторно ги примате со тоа што ги користите субвенциите од граѓаните на Република Македонија согласно проектот Македонија вработува. Вие сте еден од тие. Вие сте еден од тие бизнисмени кои што им дават К-15 на вработените на една врата, после на другата им ги земаат само за да покажат пред власта или пред граѓаните или пред јавноста дека дават нешто. А вие, Васил Пишев, цел живот сте научени да земате. Дојдавте во ВМРО ДПМН за поврат на ДДВ-то кој што го имавте во огромни количини. Како член на МАР. Благодарам.